Раста трошоците за живот потврдуваат податоците на Државниот завод за статистика. И покрај тоа што статистички бележи благо покачување на просечната плата, речи си никој тоа не го чувствува. Граѓаните се жала дека од ден во ден се потешко ги полнат кошниците, зашто парите не им стигале ни за лекови, а камоли за нормална живеачка. Ако ви кажам дека имам 9600 пензија, нема шанса ни до пети да стигнам. Лош живот не обеќа влада, покачување на пензија не ни даде ништо. Сега и живеачката поскапува, како издржувате? Никога. Тешко ли е? Деца е тешко, много тешко. Се чувствува подобрување или не, слабо? Не. Ја не сум задоволна вопшто. Ни со влада, ни со пензија, ни со овој живеачка. Скапо е. И тоа многу скапо. Како се издржува? А, нашата кожа знае. Лошо? Лошо е, двај. Па што да правиш, тоа е, нема друго. Тешко, одвај, со тешка математика. Така, поскапуваат сега живеачката, како чувствувате ли подобрување или? Не, се осеќа. Пензиите слабо растат, тешко. Многу тешко денеска. Платите мируваат у место више колку редо. Живеачката скапа е? Скапа е, како не. Стигаат ли парите генерално? Многу, ако сакат и вас ке ми дадиме. Како не? Пари кого сакат? Гледано процентуално според Државниот завод за статистика, трошоците на живот во ноември годинава во однос на истиот месец лани бележат раст од 1,2%, а во однос на октомври годинава намалување за 0,2%. Според објавените податоци, цените на мало минатиот месец во однос на ланскиот пораснале за 1,9%, а во однос на октомври пат од 0,5%. Пораст е забележан кај свежиот зеленчук, освен компирот и другите коренести плодови за 6%. Потоа замрзнатото овошје за 2,2%, сирењето за 0,9%, другите прехранбени производи за 0,8%, потоа шеќерот, медот, шоколадото, месото, рибата и морските плодови за 0,3%. Потоа пораст има и кај сврстите горива за 2,3%, кај медицинските услуги за 2,1%, кај обувките за 1%, а кај домаќинството и превозо за 0,2%. Инаку животниот стандард може да се зголеми единствено со реален раст на економијата, но Меѓународниот монетарен фонд во најновиот извештај што ја преполови проекцијата од 3,2 на 1,6% и ја смести земјава на последното место во регионот. Предходно и Светската банка ги спушти очекувањата на 2,5%. Во меѓувреме драстично поскапа и цената на лебот. Најголемиот дел од овој продукт кој секојдневно го употребуваме доби повисоки цени од 5, 10 па и 15 денари. Мелничарите се правдаа дека биле принудени зашто поскапеле речиси сите продукти, а надлежните само креваат раменици. Велат ако продолжило поскапувањето ќе ги активирале Државните резерви. Сега за сега единствено обичната бела век на леб останува по стара цена, но до кога останува неизвестно.